Јавното претпријатие Исар со поставувањето на новите водоводни броила на далечинско отчитување за домаќинствата во многу ги намали загубите на вода, а граѓаните добија квалитетна услуга. Ние веќе ги намаливме загубите на вода, загубите беа некаде 53, 54%, веќе имаме 46% загуба, меѓутоа сѐ уште мора да се работи да ги намалиме многу повеќе овие загуби на вода и кај граѓаните веќе проработува свеста и кај претпријатијата да се штеди водата, не се енормно троши водата, дека по потреба само да се користи водата. Бојаџиев нагласува дека во иднина цената на водата нема да се менува. Јавното претпријатие Исар на сите граѓани на град Штип им гарантира чиста, здрава и исправна вода за пиење, не само како до сега што беше тоа, туку и во иднина тоа ќе биде и во доволни количества ќе има водата. Се разбира, кога имавме мали проблеми, тоа беше кога беа температурите екстремно ниски, имавме одредени проблеми, меѓутоа тоа веќе нема да се случи. Најодговорно ви тврдам дека јавното претпријатие Исар и општина Штип нема да вршат промена на цената. Цената на водата ќе остане непроменета, без разлика на регулаторната комисија што ќе ја спроведеме целата процедура. Ние инсистираме и така ќе биде. Цената на водата во Штип ќе остане непроменета. Во наредниот период јавното претпријатие Исар ќе инвестира и во современи водоводни системи низ руралните средини.